Председателот на Кривичен суд Стојан Черибарев вели дека судиите постапуваат по барањата за притвори за мерки за предпазливост, што специјалното јавно обвинителство ги достави до судот, но можно е да се пречекори рокот од 24 часа за одлука. Во соопштение од судот се вели дека предлозите се веќе распоредени во работа пред кривичните совети на овој суд и по истите се постапува. Со оглед на големиот број на предлози и лицата опфатени во нив, како и доказниот материјал приложен во предлозите, судиите кои постапуваат во советите вложуваат напори да донесат одлука во законски предвидениот рок. Истите треба писмено обработени и доставени до странките во постапката да бидат по завршување на целокупната процедура за која не може да се предвиди колку време може да трае, се вели во соопштението од судот. Добар ден и добре дојдовте во уште едно ново издание на Очи во очи, последно за оваа работна недела во која ќе разговараме токму за она што се случува по пресконференцијата која ја имаше специјалното јавно обвинителство на вчерашниот ден, но и дополнително се разбира и за случувањата од пред кривичниот суд, кои што се пак резултат на обраќањето кое го имаше лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во текот на вчерашниот ден, исто така околу 16 часот и 30 минути, ако е интегрално ви го пренесуваме и во живо токму во оваа емисија во вчерашното издание. Што се однесува до граѓаните кои се пред судот, десетици граѓани денеска и со своите автомобили го блокираа булеварот Гоце Делчев пред кривичниот суд во Скопје во знак на протест против обвиненијата што ги поднесе специјалното јавно обвинителство и барањата за притвор за екс-премиерот Никола Груевски и високи функционери на ВМРО-ДПМНЕ поранешни. Пред судот има зголемено полициско обезбедување, демонстрантите седеа во своите автомобили и го блокираа булеварот. Според информации од терен, демонстрантите пред отприлика половина час, нешто повеќе од половина час, и се разотишле. Но тоа не е единствениот ден практично кога денеска се протестираше пред кривичниот суд. Исто така, демонстранти се беа собрале и синоќа пред кривичниот суд. Затоа за почеток од режијата ќе ја побарам изјавата која што изјавите всушност од анкетата кои што ги давале демонстрантите во текот на ноќта вчера. А потоа пак ќе се вратиме во студиото за да видиме и денската верзија. Впрочем, режија можете и да ги споите. Ноќните и денските изјави. Која телевизија сте? 24. Не, за 24 фала. Еве ќе ви кажеме зашто да Ево, води кај него нека ти каже. Зашто луѓето се собра ради неселективно однесување на СЈО. Значи, ние се чудиме како граѓани како може да се поднесат толку кривични пријави само против една партија. Ние сме неопределени. Ама не видиме ни една пријава да има против, да кажеме, сегашната власт која упорно не сака да убеди македонскиот народ дека се бори за правна држава, дека се бори за поставување на право. Тоа е се ветер и магла изгледа. Ние на ЗАЕФ и на СДС ким поверуваме тогаш кога ќе има обвинение и против нив. Јас сум народ. Јас не сум партија и не заштитувам партиски интереси. Заштитувам народни интереси. Па слушам, ме дека нешто ќе превзема за Груевски. И ние сме против тоа. Треба малку да се мисли за што направил, што им направил. Им направил се, ги сменил? Не. Пак се исти. Ама тоа докази кој ќе се докажи. Ако се докажи, ќе се оди кај што треба. Во судот сака да СЈО сака да одлучи да притвораат луѓе што 10-11 години само градат во држава. Значи цело време се гради. Ние сме и од Гази Баба и од руралниот дел, каде што точно знаеме што се градело и што се правело. Ние немавме, не знаеме што е канализација, што е нов водовод, не знаеме што се асфалтирани улици. Протестираме против обвиненијата за тоа што обвиненијата не се издржани. Така, тоа беа изјавите од анкетите кои што ги правеа нашите колеги од терен, синоќа и денеска, од страна на демонстрантите кои ги дава изјавите, оние кои што сакаа, со оглед на тоа дека во очите дека дедел и не сакаа, за случувањата пред кривичниот суд и зошто впрочем се собираат граѓани да демонстрираат пред кривичниот суд, откако пак специјалното јавно обвинителство најави во текот на вчерашната пресконференција на пладне дека
по завршувањето на пресконференцијата и медиумите, но и граѓаните ќе можат да ги просведочат носењата на сите документи и предистражни постапки кои што се вршени во однос на новите обвиненија кои беа поднесени, односно кои се уште се поднесуваат за тоа што до крајот на денот денеска ги носат против нови лица за кои што сметаат дека се. Вчера зборувавме многу детално околу сето тоа. Најмногу она што се истакнува е всушност дека за 18 лица од вкупните нови опфатени со новите обвинителни акти, пак се бараат мерки притвор. 0260-91-924, 0260-91-925 се телефонските бројеви на кои може да се јавувате, но дополнително и на фан страницата на Facebook можете да ни се обраќате со пишување. Можно е на судиите да им требаат повеќе од 24 часа, а демонстрантите два дена се собираат пред кривичен. За да може да собереме се во насловот, затоа е кривичен, иако треба да стои кривичен суд, но доволно и вака се разбираме на што мислиме. Дали имаме некој на линија, веќе повелете? Добар ден, убав ден. Да, убав ден, Иван, повелете. Благодарам. Па јас не ги обвинувам господата кои што протестираат пред судот, значи тие имаат своје убедување дека значи ова претходнава гарнитура работела, градела, но за мене ми се чини дека кога има на површина вакви дела, вакви обвиненија, значи вакви сознанија, овде ќе изгледа дека тие многу помалце граделе, али повеќе краделе. Ја ми се чини дека не се во право што застануваат да бранат нешто што не се брани. Ја се слагам да ме брани некој, ако сум невин, ако сум направил добро дело, ако не сум го оштетил општеството, не сум го оштетил заедничкиот тимот, државниот тимот. А овдека, на што се вели и капом и шаком, значи према овие обвиненија кои што се, да речеме, минимално изразени преку штампа, преку медиуми и така натака, значи преку слушаните бомби и така натака. Овде нема место за дискусија дека предходната гарнитура работела така како што треба. Значи, и дека тоа што го работеле, мора ние да го признаеме и да го прифатиме такво какво што е. Значи, и дека е тоа позитивно. Овдека има само едно, значи едно е вистината да излези на меѓан, да се донесе правилна одлука, да се сослушат сите сведоци кои што имаат сознание за настаните и да има конечна пресуда, за вистинска пресуда и да биде измерена онака колку што тежи предметот. А судиите кои што работат во овој момент на утврдување на тежината на предметите, дали треба да има за дотичните 17-18 лица да има притвор или тие 47 души да имаат посебен надзор. Ја мислам дека тука не треба дискусија. Ние бевме сведоци на многу значи мали минимални значи деликти кои што настанале во нашето општество за банални, дај да не повторуваме сто пати, кажувам за кебапи и така натака, значи тие може да идат во притвор и така натака. Меѓутоа овдека некои кои што со милиони ги зел од нашите джебови, место да имаме инфраструктура подобра, да имаме подобри патишта, да имаме стабилни, да имаме здравство, да имаме школство, се оно што е потребно за една држава, за еден народ. Ние сме значи сме ускратени за сите тие, значи добра што требаше да ги имаме. Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убав ден, следен на линија, поверете. Добар ден. Добар ден. На телефон е Душко Јаневски. Поздрав до вас, господин Јаневски, поверете. Видите, увек се јавувам, кога се јавувам Михајло Маневски, на други две телевизии сеја се јави од дебата на Павел Шате, го напаѓа специјалното обвинителство, ги брани осумничените криминалци на ВМРО. Ја увек ќе кажувам, сум кажал еднаш два пати, нека каже како го ослободи директора на Пилепска банка 88-89 година, како го ослободи Михајло Маневски, началникот на полиција Радовиќ. Нека каже како се му носил гајби и јаболка, како се му носил канти сирења, како се му носил граво и колку кила, како на Филимена се му носил стеки цигари од Македонија табак. Нека каже тоа јасно и гласно. Ја затоа и Саво Климовски го кажувам. Нека каже, викните ме во дебата или новинарите ваши и други, нека кажа, се јавува Душко Јаневски, дали е вистина тоа?
Не да се, она ти дајала се македонска јавност, некој 80 годишен човек, дека са ја нечинело лакво тако. Како не му е срам, ја не знам. Како не му е срам? Само толку не сакам да разговарам. Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, посакувам убав ден. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Не можам да ги сватам луѓе што протестираат, тоа не е 100-200 луѓе, убедени дека овие што се окривени, заправо осумничени сега за сега, сторили добри дела, а е политичка хајка. Тоа е едно. А второ, не можам да сватам зашто уште Груевски живе во некој негов виртуелен свет, кога изјавува дека со ова е нападната партијата. Значи, партијата, тоа сум јас. Државата, тоа сум јас. Секој во ова држава треба се одговара за оно што го создал, што го направил. А секој им чест на обвинителите во специјалното обвинителство за овие 10 месеци, колку што рекоја, направија со огромен труд добро дело. Поднесоја 20 кривични пријави, односно процесуираја за судска процедура, ќе видиме како ќе заврши. Јас сум за тоа да судиите сега кои ќе ги разгледуваат предметите да се држат строго за уставот и законите и да судат во име на правдата, не во име на партијата. Ви благодарам. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали веќе имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Јас се јавувам прв пат, а ве слушам стално. Мило ми е, повелете. Сега се јавувам од друг телефон и успеав да ве добијам. Повелете. Прво, многу ми е мило што има ваква емисија, да се научи се што се зборува, што се работи во нашата малечка Македонија. Mm-hmm. Само една да ви кажам. Ајде. Партиски сум определен. Добро. И партијата вели, ако успееме да издржиме 3 до 4 месеци, значи знаете за која партија зборувам. Добро. Пак ќе се вратиме назад. Иш да не се секирате. Mm-hmm. Значи, ако сега не се преземи мерки да се тргне таа врхушката на ВМРО ДПМН и партијата пак да остане таја ВМРО ДПМН, ВМРО да речам, и да успе пак да се биде партија, дали ќе биде опозиција, дали ќе биде позиција, ама мора такви криминалци што ја уништија оваа партија да се тргнат. И ако не успеат за 3 до 4 месеци, сега ова ви го гарантирам сигурно, да успеат да стават барен еден или двајца затвор од овие криминалци, партијата поново ќе се врати Никола Груевски назад. То сигурно да ви кажам. Така. Добро. Толку имам од мене и многу мило ми беше што ве слушнав и се најубав. Благодарам за јавувањето, ви посакувам убав ден и јас искрено се надевам дека ќе се слушнеме набрзо повторно. Основниот суд пак во текот на вчерашниот ден соопшти дека по барањата вчерашни на специјалното јавно обвинителство за определување на мерки за предпазливост и мерка притвор ќе одлучуваат судиите од кривичните совети во текот на денешниот и на текот на вчерашниот и денешниот ден. Сите предмети се примени во судот, предметите под називот Тотал, Тревник, Тифани, Титаник и Тортура. Преку автоматска распределба се доделени во работа за оценка на обвинителен акт кај судијката Моника Бахчовановска. Предметите кои се во надлежност на одделението за организиран криминал, исто така преку автоматска распределба, се доделени кај судиите Лидија Петровска, предметот Тарифа, кај судијата Горан Бошевски, предметот Трезор и Тенк, кај судијката Верка Петковска, предметот Титаник 2, кај судијката Ленка Давидковска, предметот Топлик, кај судијата Ивица Стефановски, предметот Тендери и кај судијката Татјана Михајлова, предметите Таната и Траекторија. По барањата за определување на мерки за предпазливост и мерка притвор ќе одлучуваат судиите од кривичните совети во текот на вчерашниот и денешниот ден, соопштија од основниот суд. Судијката Моника Бахчовановска е пак сопруга на Владимир Бахчовановски, висок функционер на ВМРО-ДПМН, а судијката Лидија Петровска се споменува во бомбите, така наречени на опозицијата поранешна. За неа зборуваат судијката Софија Лаличич и екс-директорот на Управата за безбедност и контраразузнавање Сашо Мијалков и се тврди дека таа го добила местото судијка со купување на Кит Сваровски на председателката на Врховниот суд Лидија Неделкова. Добар ден. Ден обе. Да, ве слушам, повелете.
Па вака ќе се надобржам на еден предходен гледач. За кога рече за бившиот министер за правда Михајло Маневски, за негова сопруга Пелимена, како носел, давал и така натаму. Јас би ве замолил вас, новинарите, кои сигурно во вашите архиви имате. Пред 9 години министер Маневски излезе и рече, бидејќи многу луѓе ја тужеа државата за обештетување од 2001 година, меѓу кои и мој сега покоен син. Тој, кога виде дека многу тужат за обештетување, тој излезе и рече, дословно, да видам од овој момент, кој судија ќе се осмели да досуди во корист на оние кои ја тужат државата за обештетување. Судиката која го водеше спорот на мојот син, на следното рочиште, знаете како очевидно се повлече, се затвори и нормално не смееше да донесе правилна пресуда. Јас ќе ја барам таа снимка која ќе дојде време, бидејќи мојот син е покоен, благодарение на Маневски и на тајпата која ја водеше 11 години ова држава, ќе се надобрзам и ќе ја барам да ми ја дадат, дали вашата архива, дали некој, се во контекст да ја докажам вистината на сега веќе мој покоен син, 9 години како е покоен. Тие, какви злодела направија, не знам како може народот, јас не сум да се осуди невин човек, но не се овдека осудува партија, овдека се осудува врхушката на ВМРО, која наводно градела, но Г да се замени со К, тоа треба да го сватат оние кои го сакаат ВМРО. ВМРО да го сакат и понатаму партија ќе екзистира и ќе биде и ќе дојде пак на власт. Но не може да се амнестираат овие кои ја уништија па и легитимноста, можам да кажам, на партијата. Така да, сите оние кои протестираат, мислам, се гледа од интервјуата на вашите и на други телевизии, не сака за 24 да кажат, некој сака, некој не сака, негово право е. Но, нека размислат, ако 20 милиарди се изнесени, како што тврди адвокатот Игнат Панчевски, почна од 8 па дојде до 20, како може да се тврди нешто што не е точно, со докази? Ќе видат докази, ако не се виновни, ќе бидат ослободени. Така да нема тука дилема. И ќе се каже, Никола Груевски е обвинет од СДСМ и јас ќе бидам најголем поборник против СДСМ, бидејќи сакале да наместат некого да одговара за нешто што не направи. Ви благодарам и пријатно. Поздрав до вас, благодарам за јавувањето. Веќе во продолжение водиме со следниот гледач, повелете. Добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. Веде вака, некој вика градеа, меѓутоа се башрам кале. Па не се гради само во Скопје. Треба да се гради во цела држава на Република Македонија, тоа се добро. А не само тука. Тука само се краде се во Скопје, а не се граде се ништо. Значи, треба во цела Македонија и пак ќе повторам, и порано сум повторувал, по примерот на Словенија. Значи, рамномерен развој, тоа се вика, по сите опцији. Е, сега, овие, што се можна ли е судијите тика, да им дадат повеја 20 часа. Судијите, не тие пакети, што ќе днеса таму 24 часа, кои ќе треба да им требат, може и 200 часа по моје, да ги испитаат сите случаеви, а тоа е точно. Меѓутоа, нема потреба за обвиненија, за во притвор. Доволни се едно до две само реченица почитат и доволно за тоа, бидејќи порано затвараа они луѓе обвинени и правошут. Е, сега друго, овие демонстранти се прават па таму. Па тие не знаат ни зошто се таму. Тие се луѓе платеници или кривичари, кривични дела имаат поднесено, најверватно сите се луѓе некако што треба и демонстрираат. Па што ако биде затворен Груевски? За мене тоа не значи ништо. Што ако биде Сашо Мелков затворен? За мене тоа не значи ништо. Он тоа си го заслужил, што си го правил овие 10 години и нема тука проблем никаков. И плюс и Пешерски шамаршијата, ја го викам, овој миле политика што удри таму некој шамар. И тој исто све, и за мене не значи ништо.
И Македонија, ако така да тргне напред, мора ова да го заврши и да расчисти со ова, со овој криминал што го држава. Така. Добро. Не може Македонија да гладува заради еве ги видовме колку се 18 луѓе главни, 17 колку се 18 некаде и плюс уште тие, помо е вкупно 270 луѓе. Така. Е, па не може Македонија да гладува, да немаме јас и тиве огнен леп јадеме преди толку луѓе. Има Македонија моќност, има све има, само и треба раколосо, добро. Ете толку, ја сакам. Добро. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. Што се однесува до реакциите и контрареакциите и сообщенијата кои ги упатуваат политичките партии, откако веќе имаше обраќање во форма и на реакција на пресот на СЈО, потоа сада само во текот на вчерашната ноќ сушност излезе преку сообщенија и реагираше на пресконференцијата на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, кој според нив, кога е соочен со одговорност за неговите дела, тој преку лаги конструкции и манипулации се обидува да избегне одговорност. Граѓаните имаа можност да го чујат, видат и почувствуваат криминалното и антидржавничко владење на Никола Груевски и на ВМРО-ДПМНЕ, кога преку криминал, корупција, насилство, притисоци и сеење омраза и поделби, раководството на ВМРО-ДПМНЕ криминално се богатеше на сметка на осиромашените и угнетени граѓани, се вели во сообщението. Оттаму порачуваат дека Груевски и ВМРО-ДПМНЕ мора да престанат да бегаат од правдата, да се ставаат над законите и правниот поредок и да соберат храброст да се соочат со одговорноста за направените штети врз граѓаните и државата. Сите, па вклучително и Груевски и раководството на ВМРО-ДПМНЕ, мора да одговараат за своите постапки пред независен и професионален судски систем. Пред правдата сите мора да бидат еднакви и тоа важи и за Груевски, и за ВМРО-ДПМНЕ, стои во сообщението. Добар ден. Ало, добар ден. Да, ве слушам, Андреја, вие сте? Да, јас сум Андреја. Поздрав, поверете. Вака ти кажам, немој да чуваш косата, шише ја пугав си така. Не, не можам вака да се гледам, кажам, многу светам под рефлектори. Не, многу си по-убаво изгледаш, имаш убава глава. Благодарам. Зашто не може секој да има глава за да чува кратка косата. Овата глава е, она... Благодарам. Нема никаква асиметрија. Едно, сакам да кажам, предходниот гледач, во целост го поддржувам и се соочувствувам со неговата болка за изгубениот син. И се што кажа, вистината ја кажа. А друго, за овие судиве, зашто им треба 24 часа, па и повеќе, за да донесат притвор, бидејќи притворот е веќе виден и треба да го има, што побрзо, бидејќи кога ги апсија Љубе Бошковски и Рамковски, немаше часови толку колку притвори ово нормно. Дојдува, ги фатија, ги пикнаа, ги несува тамо ко кучиња. Значи, сепак, овие луѓе во кои се тука на овие високи температури алармантни, ќе им препорачам да се одат дома, бидејќи нема ефект да стојат, бидејќи сомовски се загрозат своето здравје на овие температури, а тие луѓе кои се стварно обвинети имаат извршено кривични дела, затоа и треба разговарат и треба идат во притвор. Како што секој еден обичен граѓанин за било каква, за било какво минимално кривично дело го ставаат во притвор. А овие кои се? Мислим, сепак да бидеме реални. Ако одиме правилно, сеја се смени власта и треба да биде за секого исто правото, така да треба да бидат во притвор. Моето мислење е такво. Ви посакувам пријатен ден. Благодарам. И едва и чекам да ги видам овие во притвор. Нешколку ги видам сречна. Ке ве частим, ке бидам тука у 24 и ке правиме прослава и така на петок ми е роден ден. Кој јули? Петок следниот? На 7 јули? Да, 7 Добро, ке се честитаме тогаш со роден дени. Да, стварно, ако ги уапсат у притвор, ке ја частим. Јавете се на мојот број, го знаете, може би? Го знам, да. Да, ја частим за тоа, бидејќи дојде вистината и правдата на... Вие донесете благо да се заблажиме за роден денот и за другото ќе се договориме. Што сакате благо, Огнен? Ја не знам ни кај... Се што има чоколадо, се што има чоколадо ми е прифатливо. Да ви донесем една милка од тие големите кремета. Не, така, нешто од тетовските благи да ми донесете, нешто не, убаво од сладкарите. Не, тоа тетовски. Не, веќе купиме тука и кој ќе прави тоа на топ. Благодарам. Поздрав до сите вас. Ајде, поздрав, Андреја.
Да, благодарам, убав ден и убав, да, убав ден во Тетово. А што се однесува пак до судиите кои што се распределува и слично по однос на предметите на СЕО, значи имаше една информација која посебно се издвои за јавноста, се извинувам. Кривичната судијка Софија Лаличик вчера беше изземена од предметите на специјалното јавно обвинителство, тоа самата го побарала од ВД-председателот на Кривичниот суд Стојан Черибарев, а при тоа ја пренесе прв информацијата порталот Макфакс. Лаличич побара изземање заради тоа што се споменува во една од бомбите. Председателот Рибарев го уважил нејзиното изземање. Оваа вест била потврдена и од самиот Рибарев. Судијката Лаличич се споменува во еден разговор од така наречените бомби на експопозицијата со шефот на тајната полиција Сашо Мијалков. Во најновите обвиненија на СЕА обвинета е целиот партиски врв на ВМРО-ДПМНЕ на чело со лидерот Никола Груевски. Во попладневните часови вчера основниот суд Скопје 1 веќе ги распределуваше новите предмети од СЈО, за што и ви читав пред малку. Одиме со следно јавување. Повелете. Ало. Да, ве слушам. Ало, повелете. Добар ден. Добар ден. Ве слушам. Јас, не, јас, ево, преспециалувам во твојата мисија, дека не можам да добијам. И јас сум една, значи, против сето ова чувство, случува, зато што за ништо, верувајте, за ништо мојот син беше притворен 6 дена без да бидам јас информирана како мајка, бидејќи само јас немам собрав демека, мојот син зато беше притворен со лизици, со 10 полицајци, работејќи во едно битолско диско, каде што се праеше беља, и тие мрзо седнати должността, обезбедување работи. Меѓутоа, си има еден адвокат од Битлова, кој требаше, кој правеше белја во тој диско, му треба на својот татко и вика, прати полиција, вака и вака. А мојот син требаше, значи, тие вршеше стварно работата. Сакам да кажам дека го притворија за ништо, мојот син, бидејќи тие вршеше работата. А, минут на тој адвокат, значи, го повикува татко му да викне полиција. 6 дена да биде притворен и плюс тоа 6 месеци осуден затвор, верувајте. Затоа што ја турнав капата борејќи се со другираните лица во диското што траја беја, зашто ја турнав капата на полицајката, значи, сега ќе го затворим, ајде, со 10 полицајци, верувајте. А сега овие криминалци, што не донесе на дното на екзистенцијата јас како сам охрана мајка. Значи, толку сум револцирана, не знам, значи, немам збор што да кажам ова сето што го слушам. Он преукрадо, не донесе на процески стап. И сега, значи, да не видели осудени. Зошто? Како што рече на претходна слушателка. Зошто треба да се чека? А треба они, кога рекла, 24 сати веќе испекуват уште неколку часа, како се слуша вчера од најавата ваша во тојто време. А мојот си, значи, можеше да биде оти немаше кој да го брани, оти јас сум само охрана мајка, немам пари да бакам пари за него. Така? Добро. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, режија, дали е тоа се? Завршуваме тука? Никој не ми дава знак. А, да, добро, па така бе, Владко, кажи ми дека веќе завршуваме. Благодарам. Да, тука е крајот на ова издание на Очи во очи. Во продолжение ќе следува дневникот во 17 часот, потоа серијата Андрија и Анджелка. Со оглед на интересот за темата и со оглед на тоа дека токму фокусот на јавноста е насочен кон се ова што се случува откако специјалното јавно обвинителство во текот на вчерашниот ден околу пладне ги објави новите предмети, односно вчера поднесе 17 обвиненија за 18 предмети против вкупно 94 физички и 7 правни лица и се бара мерка притвор за 18 лица и мерка предпазливо за 47 лица и очекувањето на тоа дека кривичниот суд до денеска требаше да одлучи забарањата, но се очекува да бидат надминати роковите затоа што материјалот е преобемен и покрај тоа што се вклучени многу мина суди во односно одлучувањето. Веројатно и ќе продолжиме за таа тема да зборуваме потоа во мој термин, но ќе видиме, можеби ќе изрази нешто друго. Пријатно.